Улицата Љупчо Сантов, која се наоѓа во Доклевското маало или во централниот дел на градското подрачје, пред 3 години со средства од општината беше реновирана. Поставен нов асфалтен слој од градскиот плоштад до спојот со улицата Славчо Стојменов и на кракот кој се поврзува со улицата кај Аслон. По хаваријата во месец февруари оваа година, настанато од пукање на водоводна цевка, улицата од ден на ден стануваше опасна за одвивање на сообраќајот. Со ангажман на општината, од денес започна санацијата на асфалтот токму на оваа улица во градот. Една од најболните точки во градот Кочани беше санација на улицата Љупчо Сантов, која што ја саниравме, целосно ја реконструиравме пред 3 години. За жал се случи една хаварија во делот на водоснабдувањето и пропадна дел од улицата. Отпочнува нејзината санација и очекуваме дека до крајот на оваа недела, крајот на наредната недела, тоа ќе биде санирано комплетно, ќе биде доведено во онаа состојба која што беше пред тоа. Средствата се обезбедени од страна на комуналното јавно претпријатие Водовод, значи целосно од нивниот буџет. Општината Кочани работи и на асфалтирање и на други улици во градот, за што градоначалникот Димитровски истакнува. Улицата Мородвишка епископија е при крај со асфалтирањето и очекуваме дека денеска ќе биде комплетно завршена и ставена во функција. Општина Кочани за наредниот месец планира асфалтирање на две улици во Кочани, една во градот и една во населбата Оризари, како и на две улици во спортско-рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини.